За да премолчиш, прво треба да научиш да зборуваш. Добро вечер. Господјо, здраво. Здраво. Ве боли ли кога странците не нарекуваат северномакедонци? Ме боли. Има ли чаре? Па не знам дали има чаре, ама уште повеќе ме боли тоа што домашни ме овие што ме викаат македонка по цел ден ме крадат и ме прават будала. Замисли, некој фраер вади од џеп 10 милиона евра како да се 10.000 денари за да си ја купи слободата. Е, тоа ме боли. Вие ми мирисате на северджанка. Не, дечко, јас сум само уморна од квази македонци кои за да си ги спасат собствените прљави задници ќе направат се за да останеме у самоизолација. Е тоа. Не очекуваат ли болни процеси? Види, дечко, не очекува нова историја во која некои наши херои ќе мора да сватиме дека не биле само наши, туку и нивни. Чии нивни? Е, па сега знаеш, чии нивни не ме влечи за јазик. Добро, и ќе го преживееме тоа? Ќе биде тешко, ама подобро да преживееме и обстанеме отколку да престанеме да постоиме како држава. Во 2001 година се покажа дека сме кревки, затоа подобро да одиме напред. А како напред, кога ќе добиеме нова историја? Дечко, од историја не се живее, се живее од закон, ред, бизнис, сето друго е ветар и магла. Сега некој ќе рече дека јас сум без кичменјак. Ама без кичма се оние што крадат, местат провизии и потоа заминуваат во непознат правец. Јас сепак останувам тука и навивам конечно да ја средиме државава. Ги спремивте маските? Е, нормално. У сите бои бе, жолта, црвена, плава, платнена, двослојна, трослојна, значи, во сите бои ги имам, КН95 исто си набавив. И ја почнав да ги луфтирам више маски, бе. Дома си ги вадам, си ги луфтирам, пошто од септември пак ќе ни требаат. Вирусот доаѓа? Па да, доаѓа короната и плюс, фала Богу, ке се смени темава, аман више од преговори, аман више од датуми, аман и од Бугарија, аман од се, значи коронава е понормална од ова балканско лудило. Толку млада, толку разочарана. А ти не си? Сум. Е, па гледаш, тоа е короната, ке ја лежиш и прележиш, ама балканскиот вирус трае со векови, му нема лек. Господе, Макрон е осомничен за фаворизирање на такси мрежата Uber, а се спомнуваат и пари кои се во аптек. Да, слушнав за таа афера, меѓутоа јас не би го коментирал Макрон. Јас би кажал дека сега е најлошо да си во кожата на Мицковски. Американците го стегна, европјаните го подбра и човекот преќутно го прифаќа францускиот предлог, ама се уште се обидува да држи тензии и да држи народ на улица. Ке дојде ден, и тој ден ќе биде многу близко, кога истиот тој ВМРовски народ ќе му отиде во партија и ќе го исфрли како партал. Вака, не ве прашав за Мицковски, ќе ви повторам уште еднаш за Макрон. Тој се сомничи дека примал пари за да ја фаворизира такси мрежата Uber. За тоа ве прашав. Да, види, кој се рчнал со Македонија обично го јаде стапот. На шо мислите? Епа, Макрон на нас француски предлог, а ние на него афера. Сакате да кажете дека ние сме му го сместиле на Макрон? Не, ние не сме му го сместиле на Макрон, ама моќно звучи, нели? Е, да, морам да признам дека моќно звучи, навистина. Пријатно. Ало, да? Ало, да? Пратеникот Килавковски ми требат? Да, овде Килавковски. Кој е таму? Климе овде. Климе, јас сум ваш фан, обожувател. Ве гледам на Собранински канал цело време, гласам за вас. Многу убаво зборбите во парламентот. Абе, Климе, 3 саате после полноќ. Тоа е прва работа. Втора работа, ја во парламент не зборам. Ја само читам што ми ја напишано. Шо ти треба, Климе, кажи? А па вака, ми треба 3000 евра на заем до нова година да ти ги вратам, може? Абе, Климе, ја не сум банка, бе. Кој ти го даде бројот? А, па го има твојот број на Твитер, на Фейсбук и сега ви свртскам на сите комуњари да ви кажам право. Ама многу сте скржави, денар не давате. Климе, ај, молим те, затвори телефон и имај си убава вечер. Ке затворам ја телефон, ке затворам, ама еве кај е 2024-та, топ кишо ке гласам за вас, сте го цефали едни, предавници. Климе, ајде, чао. Абе, ајде марш,
У 3 сат ќе ме будиш говедо едно. Кој е? Ало, Дијана е. Која Дијана? Принцесата Дијана бе, Клапчо, која Дијана? Кај ти одговорлјаво? Слушай да ти кажам, многу ми се стигнеш. Идолика, не сте ја разправили Македонија, да идеме на кафе и јајте, а? Шо ти кажеш? Слушай, женска, слушай да ти кажам сега. Ја за тебе не сум женска. Слушай, знам шо ти ќе направам. Ќе те прзам сумиси и после се одам камши по горото. Блас, блас, блас. И тој секс има да го памтиш додека си жив, а може и кој ќе умреш и тогаш ќе го памтиш. Господјо, 3:15 после полнаќ. Мислам, кој ви го даде мојот број? А, го има сегде, го има и на Твитер, го има и на Фейсбук. И јас се јавам на сите северджани да видам кој ќе сака да дојде на кафе со мене, ама никој не ќе бе. Се плашите како тинејджери и викам, сега ќе му се јавам на пратеникот Килапковски, може он ќе сака. Господјо, заборавете го мојот број и пријатно. Пријатно, пријатно, господјо. Ало, да. Ало, Килавковски? Да, Килавковски овде, кој е таму? Жената ти, дома ли е, бе, кај е жената ти? Жена ми е во Грчка на одмор. На одмор? Ами сега за клица шо правиме? За кое клицање бе, мајмуне еден? Значи ако дознам кој си, джигерот ќе ти... Ами шо ќе дознеш да ти стопанката, да ти ќе дознеш? Шо ако дознеш бе, одма да се врати од одмор, оти шефо е бесен. Слушай, сега ќе те пријам у МВР, ќе ти го откриеме бројот и адресата. Абе од затвор нема да излезеш година дена, ја ти гарантирам. Ја ти гарантирам говедо едно. Што ајаја? Не се нервирај, Килавковски. Овде Пајо пратеникот ВМРО море. Е, Пајо бе, не е нормален еден бе. Абе, 3,5 сат после полнаќ бе, мајмун. Шо ми се јавош? Како иде работа? Негде горе ли? Шо е проблема? Не бе, кај мене супер. Кај тебе како оди? Кај мене за никаде. На 15 минути само ми зврцкат. Некоја будала ги дала нашите броеви на Твитер. И око не можам да склопам. Е, па не можеш да видиш и ние око не склопивме од вашето предасло. И да знаеш што ти, јас ги објавив телефоните на Твитер. И уште нешто да знаеш, кога ќе дојме ние на власт, прв ќе висиш на бандера. Е така да си знаеш. Абе, ти си психопат, Пајо. Психопат класич. Е, слушай, уште нешто да ти кажа. Значи, ти ќе бидеш прв ставен на црна листа, така да си знаеш. Е, ја да ти кажам нешто, Пајо. Ваше ВМРО ќе биде ставено на црна листа. Европејците ќе бегаат од вас како да сте лепрозни, а во Америка ни ти, ни твоја компанија ВМРОвска нема да можете да крочите. Нога нема да може да стаите во Америка. Ќе завршите сите како Бијалков и како твој Груевски. Е така си знаеш. Е, и ти да си знаеш, сега ќе ти исклучам за веки веков. Е така да си знаеш. Ај пријатно. Море мрш! Мрш ти, пријатно. Море мрш ти! Мајмун еден. И говедо едно бе. Што джабе ќе спијам, не ми се ми спијаш. Ајде изволте тазе роба, тазе кочика лазе. Комшија, добар ли си? Добар комшија, кај тебе како иде работа? Добре бе, добре, уште една емисија имаме. И после ќе правиме репризи на колективен одмор сме. Ега јас дојдов за 2 кила пиперчиња. Чекај, благи ти се овие? Благи, многу сугави. Овај, овај. И 2 кила доматчиња. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Вас ви гледам во Австралија. Да. Вие сте оној новинар што го гледам на YouTube. Да. Сине? Да. Леле, да, ти, Чичко, многу си смешен. И вака во природа си посмешен. Баш ми е драго, Чичино, баш ми е драго. Да, да, дали може ние прикурет да отидеме да купиме кај човекот заради тоа што брзаме на протести? Може, повелете. Какви протести? Повелете. Против францускиот предлог. Вие не одите на протест? Јас не. Ти, Чичко, продавач, не протестираш? Па мора некој Чичин да работи додека си правите вие филмови. Мамо,
Овие се северджани. Ние не треба да купуваме од тезгата на овој селјак. Нас ни треба некој чесен продавач со македонска душа. Definitely, Джордж, ти си управо. Кукавици едни, а мажишта толкави, искочите на протести. Госпожа, ти почна лекција да ми држиш, а? А таво, у Сиднеј си се брчкате, си се бањате, доларчиња си ставате и ќе дојате овдека на 10 дена и ќе ни солите памет. Е, па нема да може, госпожа. А, не ви солам јас памет, дечко, не ви солам памет. Место сега да се сончам у Охрид и да се бањам, јас тука протестирам за мојата татковина. А зашо протестирате, ме да ме прашам? За идентитетот, за јазикот, за историјата. Е, добро, ме протестиравте и против преспански, па шо ни фали влеговме у НАТО? Точно. НАТО е булшит. Јамајката. Да. НАТО бил булшит, а? Yes. Чега, госпожа, те прашам на една работа. Дали Обединетото кралство не е во НАТО? А ја колку што знам, вие австралијанците сте лево мата Лондон. Ле. Мамо, овие предавници не врегиат, да си одиме. Слушай, магаре, едно, немој шеднаш да си ме нарекол предавник. Дајате овие на 10 години, кажувате пуфки како шо да правиме. Ако ви се сака толку Македонија, дојте живејте овде, бе, а не пуфки ми продавате. Па имаме ние бизнис у Сиднеј, немаме бизнис тука. Тука нема бизнис клима. Да, и нема тука ред. Се е поставено болшевистички во Македонија. А зошто е поставено болшевистички во Македонија? Затоа што се уште не заиграл американско-бриселскиот камшик. Ајде сега и двајцата, мрш у Охрид да си ги ладите газу... Ајде бе, простаци! Никогаш повеќе на ова пазарче нема да дојдем! Простаци! Мрш од мојава тезга, очи да не ти видам, ако ти дојдам таму, магаре едно! Вие ќе ми кажувате приказки! Комше, не се нервирај да му се сневидам, него измери дали има тука 2 кила петлиджанчиња и 2 кила пиперчиња и да идам да си направам едно летно манџиче. Како бе да не се нервирам бе, комше? Како да не се... Оттак ме вадат овие кенгури бе, овие наши бе, Енглези, американци, германци. Деме, ко они знаат како треба, како не треба, они ќе ни кажуват, ние не знаеме. Не се секирај. Они јадат западњачки леп, ама инсистираат ние овдека да сркаме руска манджа. Ај, мери. Мери. Ај, еме ти олови. Студенти, може да почнеме со часот? Може да. Денеска ќе обработуваме три детски песнички на бугарски јазик. Мене ме интересира како ќе го изговарате сето тоа. Значи, прво јас ќе ја прочитам песната, а после тоа вие ќе ја повторите. Добро. Одиме со вас прво, колешки. Добро. Черешни, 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 червенки. По двечки, по трички, за тебе беренки. Черешни, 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 червенки. По двечки, по трички, за тебе беренки. Гледате колку нежен е бугарскиот јазик. Да. Ајде сега, колега, одиме со вас. Ајде. Българин сам, аз се казвам и ще отивам напред. Българин сам, аз се казвам и ще отивам напред. Така. Од България се не отказвам, дајте ми самолет. Од България се не отказвам, дајте ми самолет. Што значи самолет на бугарски? Авион. Авион, точно, браво, одлично, добар изговор, малце по-мекичко. Колешки, сега одиме со вас. Еј, рачички, еј ги две, те ми служат најдобре. Еј, рачички, еј ги две, те ми служат најдобре. Едната ми е другата, а пак двете лицето. Едната ми е другата, а пак двете лицето. Тъс рачичка лявата, а пак тъс десната. Тъс рачичка лявата, а пак тъс десната. Ете ги горе, ете ги доле, хоп на раменца. Ете ги горе, ете ги доле, хоп на раменца. Браво, браво, најдобре, најдобре. Во Скопје има многу училишта за изучување на кинески, јапонски, а да не правиме муавет за англиски, италијански, германски, шпански и така натаму, и така натаму. Во последно време сведоци сме на отварање на училиште за изучување на бугарскиот јазик. Дали е ова уште една провокација од Софија? Никаква провокација. Значи, нашите македонски граѓани сакаат да го учат бугарскиот јазик. А кои се нивните мотиви, прашете ги сами. Дечко, зошто го изучувате баш бугарскиот јазик? Па, јас сакам да одам на летување во Бугарија, поточно во Златните песоци, и таму планирам да си фатам некоја бугарка. Не.
нели? И затоа го изучувам бугарскиот јазик. А вие, господница? Колку јазици знаеш, за толку луѓе вредиш, вели татко ми. Ја добро причам српски и испикам и инглиш, разумем хрватски и црногорски, па си викам, ај да научам и бугарски, еден ден кога ќе бидеме во добри односи со Бугарија, може ќе си отворам некој бизнес во Софија, не се знае. Браво. А кој е вашиот мотив, господја? Мене можете да ми викате господја министр. Не ве разбирам, зошто? Како зошто? Многу просто е, дечко, сега бугарите ќе влезат во уставот. А тоа тешко, господја, пошто Мицковски рече дека ВМРО ДПМН никогаш нема да гласа за влез на бугарите во уставот. А, важи, дојди јучи. Дечко, бугарите нели ќе влезат сега во уставот и јас заради тоа предварително си извадив бугарски пасош. Сега уште да го научим и бугарскиот јазик и може да станам министр. Како може од Дуј да има десетина министри? Бушњаците, србите, ромите, сите имат дузина заменици министри, имаат директори, заменици директори. Така можат и бугарите да имаат едно министерско место. А тоа министерско место сум јас, односно јас ќе бидам министерка. Браво. Честно. Не ми текнало. Не, па не ти текнало. Па, колешке, ти ми ги отвори очите, ја одам да вадам пасош. За кое министерско место типувате? Па за било кое, мене за семе бива, дечко, не е важно. Да. Завршите со интервјуот? Да, толку било. Благодарам ги, може да си почнеме со секако предавањето, така? Мерси. Одиме сега со песната. Българин, аз се казвам. Българин, аз се казвам. И ще отивам напред. И ще отивам напред. От България се не от... Многу често знаеме да кажеме, ќе го направам тоа, па мајка Јана да е. За изразот мајка Јана сте слушнале? И како не? Што би значило? Многу јака жена некоја, тоа е старо, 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 многу старо. Вие го употребувате од време на време? Од време на време, да. Тоа ти е тешко нешто и викаш мајка Јана нека биде, ама ја ќе го направам, не сеќаш? Одам до крај. Па да. Која била таа Јана? Измислена која била. Па и фала Богу. Зошто е баш Јана? Па старите имиња. Стево Митковски има повеќе да каже за изразов. Мајка Јана, значи, да гори, се ја идам. Мајка Јана, да е, па ја идам. Па ако треба и се давам. У Охридско езеро се давам, ама идам до Охрид. И готово. Нема кој да ме спречи. Нема кој да ме спречи. Имам намера, сум го замислил тоа, тоа и ќе го правам. Ма, мајка Јана, да е, па идам. Тоа го расчистивме, ама никако да дојдеме до госпожа Јана. И која била таа мадама? Па јака била таа. Набиена? Набиена, јака, билдерка и вика мајка Јана. И готово, тоа е. Може и тепала и мажи? Се тепала, бе, сите бегале од нес. А во кој дел од Македонија живеел? А тука, в Скопје. Ама вие се тоа, господине, си го измисливте? Абе, така, така идат, иде тоа дефиниција си прават луѓе, си орат и сега се врти тоа од колено на колено. Одговорот за мајка Јана го најдовме во дел од народната песна «Ој Јано Јано» и народното предание. Имено, Јана била бебенце кое дење спиело, а навечер плачало. Па мајка ѝ ја проколнала да нема пород. После многу години, Јана се омажила за Стојан, но за жал не можеле да имаат дете. Нивните секојдневни молитви, упатени кон Бога, биле услишани и Јана конечно добила пород. Токму затоа, изразот мајка Јана асоцира на бесконечната упорност и истрајност. За еден продукт успешно да се продава, што е потребно? Маркетинг, така. Е, сега имаш, нели, професионалци, агенции, што можеш да ги ангажираш да ти помогнат по-успешно да го пласираш твојот продукт. Сите тие агенции и професионалци можат вода да им носат на вистинските маркетинг експерти. А каде се наоѓаат вистинските маркетинг експерти? Па на пазарче! Ти уште кога ќе влезеш на пазарче, дојуваш бран од реклами! Чорапи, три за сто! Чорапи, три за сто! Петри за сто. Бајрам, бајрам. Домашни јајца, домашни јајца повелете.
полека влегуваш во магијата на пазарчето, почнуваш да читаш примамливи понуди, цени, интересни пораки напишани со маркер на картон. Имаш 3 за 100, купи едно, земи 2. Не знам, секој граф е тетовски, секој компир беровски, секој јаболко е ресенско. Имаш интересни пораки од типот јагоди и сладки ко туѓа жена. И секој продавач се бори да го примами твојот поглед. Е, која ќе успе, у тоа следуваат магичните зборови. Бојро муштери, повелете! Е, секој продавач дека ги изговара овие зборови, виши има извадено кеса, има дувната у неа, и ја има напунето до пола со продуктите што ги продава. И ти тој ека си туку без сознание, он те прашува колку да ставам. И ти му викаш, стај кило, ајде. Стап ти става, мери, и дека ти ја подава кесата, ти дава гратис од него нешто. Разбираш? Ја иди утре, не се врати кај него пак да купиш, па нормално дека ќе се вратиш. Е, овие работи на факултет нема да ги научиш. Додуша, ни на пазарче нема ги научиш работите што ќе ги научиш на факултет. Затоа најубаво, после факултет помини до пазарче. Пријатно! Ја завршуваме 18-тата зевзачка сезона, така што станавме матуранти. Прашавме дали не гледате и што не ви се допаѓа. О, гледам. Едино тога се смеа. Да, смешни се? Да, и ти си многу смешен таму. Стварно? Да. Успеваме да ве насмееме барем малце? Ау, од срце. Смешна ни е Македонија? Ох, тешко не смешно, тешко не е. Понекогаш и плача. За Македонија? Ох, душата ме боли. Да, гледаме Зевзекмани и многу сме среќни и задоволни, посебно што се снимките се одвиваат во ВЛА. Правите добри интервјуа со вака со народ. Те од пазар, те од секојдневниот живот и така, презадоволни. Како е? Добро. Работите? Да, работаме. Тука во паркот си работите? Во паркот, да. Сега да те прашам, гледаш Зевзекмани? Да. Насмеан сум. Кога се вие? Не тераме многу политика нешто, не кажуваме... За политика да се смени владата само. Пари Зевзекмани е од време да ја гледам. 18 години траеме. Па ја од деца ја гледам, од дете кога. Колку имате сега? Сега 30. Значи ние сме почнале кога вие сте имале 12 години. Да, да. Од тогаш ја гледам. Последно гледав, беше нешто со Тепачка, кога го степа едниот, кога падна. Посам дека, посам дојде еден полицаец и го приведе и посам тоа го пушти. Као Тепачка глуме, ама па и да не беше Тепачка. Тоа ми се највише ми се допадна. Обично на YouTube не гледате, на Facebook или на телевизија? На телевизија. Влада, персона гледа телевизија, баш ме зачудува. Е па да, со две мали деца морам да правам нешто. Ви благодариме на довербата. Сега да чуеме што ни фали. Некои новитети треба, знаеш, некои модификации малку треба, да. Да се модернизираме малце. Да се модернизирате така. Светот оди напред и вие треба да одете напред. Хала ти бе, ја ви кажав една идеја, ама вие не... Ај, кажете уште еднаш, која беше идеја? Па, она што беше голем мерак има Бабо Мори, премиер да бидам, да ја укомпонирате, таа беше. Што треба да смениме? Повеќе хубар. Само хубар, само смеа. Малце поише да се руга, да се онади, мислам дека окей ке биде. Поише критика не фали? Да, мислам дека тоа фали. Секоја недела си добиваме и Facebook коментари. Добре дојдени се, бидејќи понекогаш знаат да ни опнат убав шамар. Еве дел критики од последната емисија. Никогаш не бевте смешни, ама ова веќе е дебилно. Мрш! Многу смешно, алал да ви е. Море мрш! Кој последен се смее, најсладко се смее. Како не ви е срам? Души продадени за кувата ЕУ. Ми се слоши од глупавост, одвратно. И вас ли ве подкупија? Ве блокирам и ич да не ве видам виш. Што мислите, дали политички некако се определени луѓе во што се во емисијата, дали фаќаат некоја страна? Мислам дека не, затоа што во време на секоја политичка партија и владење, критикуваат. Не правите некоја разлика да некого штитите, некого кудите, некого заштитувате. Мислите дека не ни даваат политичките партии, одредени политички партии по 500 евра во месецот? Не верувам да ви даваат. Срам да има, госпожа. Секој гледач не доживува различно. И тоа е нормално. Во 18 години работа. Имало грешки.
може би некого сме навредиле. Најверојатно сме биле и неправедни. Заради сето тоа, ве молиме за прошка. Зевзек манија гледам. Така? Ќе бидам многу краток. Јас сум продолжи со такво темпо и гледај повише да се смееме. Осмех ни треба да се насмееме и кога се пцуеме. За крај, убаво е кога ќе се чуе и ова. Сум најсретниот човек на планетава. Така и да останат. Ја ви посакувам на вас, а тоа што ќе остане за мене. Ви посакуваме мирно и среќно лето. На 20. јули го славиме споменот за Светата Великомаченичка недела. Во времето на христоборните цареви, Диоклецијан и Максимијан, во Анадолија живееле Доротеј и Евсевија. Биле побожни христијани и богати луѓе, но луѓе без деца. Со непрестајна молитва испросиле од Бога ќерка, што им се родила во недела и го добила тоа име. Уште како мала, недела му се посветила на Бога, а кога подпораснала, доаѓале многубројни простци да ја бараат за жена, но таа сите ги одбивала, велејки дека е вереница на Господ Христос и дека ништо не сака, освен да умре како девојка. Еден од одбиените го пријавил семејството кај царот Диоклецијан, пошто ги мачеле родителите на недела за на крај да ги убијат заради Христос. Во тој миг почнале маките на Света недела. Ја тепале со воловски жили, ја гореле во оган, ја фрлале пред диви зверови. Додека недела лежела во рани и крв, и се јавил Господ Христос и ја кренал на нозе. Многумина незнабожци, гледајќи го незиното чудесно оздравување, поверувале во Бога и сите биле заклани. По наредба на царот, војниците ја однеле на губилиштето за да ја отсечат главата. Но недела клекнала на колена, ги подигнала рацете кон небото и му се помолила на Бога да ја помилува и да ги спаси сите што ќе го слават нејзиниот спомен, а душата да ја упокои заедно со душите на нејзините родители. Кога ја завршила молитвата, издивнала пред да се спушти мечот врз нејзината света глава. Се преселила во Небесното царство во 289-то лето. За многу години. Невена Лозановска е самохрана мајка. Живее во Битола и подитно треба да ѝ биде извршена трансплантација на црн дроб во Турција. Оперативниот зафат од витално значење чини 77.000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните. 143-134 за корисниците на Телеком и 143-460 за предплатниците на А1. Ви благодариме на човечност. Шансите паѓаат од небо, но некои луѓе изгледа чекаат на погрешно место. Пријатно.